Во пресрет на овој викенд и сите овие денови под знакот, нели, на Црн петок, Black Friday, очекуваме, нели, да има поголема потрошувачка во трговијата заради попустите. Сето тоа ја зголемува веројатноста и ризикот за нерегистрирање на готовинскиот промет и заради тоа инспекцијата, мобилните екипи на УJП ќе бидат присутни во засилена мера, ќе бидат присутни и ќе вршат контроли, контроли на терен. Она што редовно се бара од продавачите е, нели, да издаваат фискални сметки со пропишани елементи, да им бидат усогласени дневниот промет во каса со оној што е регистриран на фискалниот систем на опрема, да ја водат книгата на дневни финансиски извештаи и слично. Меѓутоа, за овој ден, овие денови кога имаме продажба со попусти, исто така многу важно е попустите да бидат посебно изразени на фискалните сметки, бидејќи попустот и точното изразување на попустот влијае на основицата за ДДВ и за данок на добивка.